Периодот за приспособување на сите месарници завршува. По нова година сите месарници ќе бидат казнувани доколку продаваат однапред сомелено месо. Дотогаш инспекторите за храна и ветеринарство само ќе вршат контрола без парични казни. Од 2014 година целосно се забранува продажба на однапред сомеленото месо. Иако овие прописи се донесени уште од септември годинава, до нова година инспекторите нема да казнуваат за нивното непочитување. Колбасите, плескавиците и другите преработки на месо ќе можат да ги прават само специализирани објекти од оваа дејност со одобрение од Агенцијата за храна и ветеринарство, а производот ќе мора да биде спакуван и деклариран. Во земјава има 30 компании од месната индустрија кои во последниве 10 години бележат зголемување на производството. Овие правила во земјите во регионот се донесени пред 2 години, а целта е поголема безбедност на храната и контрола на квалитетот на меленото месо.